Ένα λίγο εδώ για μόνο τα πούμπλικα. Για μας καμερμάν και βίδε. Σίγουρα. Ετακά. Θα σας показываμε начин να ρίβω λοβνά τρακαλκάνια στο που πρακτικούβαμε ας. Βάκα και снимаш. Μένε νήμα да με снимаш. Και снимаш ако хатам рива. Ετακά. Ева, ядица, дебел конец, олово, тапа. Објаснувам. Тапата, ради брзината на водата, ќе биде ради реда, ќе иде над вода, за да не му пречи на движењето на оловото доле. Еве, ќе бркаме мрена. Бркаме мрена. Ова е риболов на мрена или на бојник. И кркушка може. Рибарот нема да го снимаш. Дебела топка леп. И ја пратиш движењето на водата. Така иде и ова. Оловото допира за сама земја. И ако има удар, ударот ќе биде агресивен. И 90% рибата сама ќе се сакне. Ќе завлече. Ќе завлече нагоре. Брзината на вода ќе влече надоле, рибата нагоре и да не кажам сама ќе се фати. Само чекаме да удри. Хајде. И на овие брзаци се знае. Делвица тешко. Рибата ќе биде убав примерот. Само, ако удри, ќе бидеме трпеливи. Ја пратиш тапата? Да. Тапата не е во игра. Не е во игра. Ништо. Трапение. Марко, да не ми рипай през пръчка. Имак. Ай, да беше. Колку треба за објаснување? Една минута, не треба повеќе. Ништо посебно. Ништо посебно. Идеме. Ајде се снимеме подоле, оди на тој Марко. Оди на тој Марко. Ајде прекинувај се снимање. Добре, добре. Ето, господја, дали ќе удри? Ако има, би требало да удри. Ну,
горе таму малку и плажата. Плажата. Гаджова плажа. Марко, Марко, тато, дай да ви. Да. Сега ќе опустиме. Колко дари? Мора толку не. Айде, колко води. Стопирай, гостя.